Четвртата недела од Великиот пост е посветена Света недела, а традиционално со голем црковно-народен собир се прославува во село Теново. Чествувањето на празникот започна во манастирскиот комплекс на село Теново посветена Света недела. Се одржа Света Василиева литургија која отслужи парохискиот свештеник отец Ненад Ѓоргиевски. Можеме да го поставиме прашањето, дали спасението на луѓето се случува преку чудо? Дали преку чудо бива отворање на нашите двери на Царството Небесно, не гледајќи на нашите гревови, на нашата неправда, на нашето несовршенство? Не, туку тие двери се отвараат пред нас само преку силата Божја. Некои може би ќе помисла дека само со нашите добродетели ќе можеме да ги отвориме тие врати. Никогаш и никој тоа не може да го постигне со своите добродетели, та колку и да се труди и се да ги има. Бог ги отвора тие врати на вечноста пред нас како одговор на нашата вера. Доколку верата е искрена, тогаш и нашите дела ќе бидат плодна таа вера, а во спротивно верата без дела е мртва, ако што вели свети апостол Јаков. Бог така благоволил, односно не сакал да не спаси без наше учество, па затоа и бара од нас вера. А свети Јован Златоуст вели, самата вера не може да ни ги отвори дверите на рајот, нив ги отвора самиот Бог, слично како што направил чудо во денешново евангелско четиво. Го излекувал глувонемиот младич, но откако неговите родители исповедале дека веруваат. Верувам, Господи, помогни на моето неверие. Ова недела од Великиот пост уште еднаш нека ни послужи за проверка на нашето духовно растење. Поминаа 4 недели од постот и секој еден од нас треба да си постави прашање како го поминал овој посен период. Дали од нашиот живот ги отфрлиме лошите постапки, лошите мисли и дела? Дали ги осекуваме лошите навики кои ни ги откриваат, ни го трнува нашето внимание, не водат кон порочен и грешен живот? Дали стекнаме духовни сили, за да можеме да се искачиме на повисоките скалила на духовноста за време на овој посен период? Или пак дозволиме 4 недели да ни поминат бесполезно, во расеаност, во секојдневни грижи, далеко од верата и од добрите дела? Да се обратиме кон всемилостивиот Бог, Он да ни даде благодатни сили, па да можеме со нашето искрено вистинско верување, молитвите да одиме напред, да се искачиме по скалилата на нашиот духовен препорот, да одиме од сила во сила кон Царството Божјо. Да се помолиме на светиот Малесвишник, тој да ни е затврсти верата и по неговите молитви, Бог да не води кон духовниот раст и да ја направи нашата вера жива, делотворна, сега и секогаш и во сите векови. Амин. На здрави, на спасение, на многу години. Одбележувањето на денешниот ден во ова подсувогорско село е традиција долга повеќе од 80 години. Е дошле на посета мало овде. Секоја година доаѓате на овој ден? Па, Бога ми, често доаѓаме. Баш секоја година не, ама доаѓаме. Го посетуваме манастирчето. Многу ми е вака, ми е убаво што доаѓаме. И прекрасно е да се продолжи вака натака. Да доаѓаме секогаш, да се држи традицијата на црквата. Тоа е. Јас сум од ова село, соседно Стенче, 76 години имам, Јане Герасимовски. Не памтам да не сум дошол нова црквиче, се што е вака обновено. Инаше беше мало, другче беше па изградено. Секоја година, кога сум слободен, све го посветувам. И кога се светеше, кога светеше поранешниот владика Кирил, беше седина на летото, кога се светеше овде, црквичево. И сакам да ти кажам, ова црквиче некогаш за време Турската империја, се до тога се водело наше, освен че. А по за време во средината на Отоманското царство бил некој евреин овде учител во Теново, го превзел и наше од овде еден и го предал. Зашто ми имаме горе Света Петра, имамо други црквичи и наши бе се сложили, нека има и тие. А
a inače ne беше vahe. To беше malo jedno crkviće. Ja kao dete, ovo беше sve slivi posejano na vamo, pa sve jabere, sve pasene govede ovde da. Na Vardar dole sve i ležene, ovde će dojme će odmarame da. Ova tradicija je odavna, ne pamtam ja, rečem, da kažem negde, imam ja 73 godini, da će mi kako dete, smo ideli ovde stalno, znači svekova godina, tako da tradicionalno ne je bitno, slavata je na Tenovo, međutim, ne znači da slavata na Tenovo, se sobira site rečime od околина, речеме, Тетовска. Од црковниот одбор вела дека традицијата на овој ден да се посетува манастирскиот комплекс се повеќе ја прифаќаат младите, потаму планираат да градат и пропратни објекти во дворот на манастирот. Тука на повеќе да луѓе што има ветено за здравје да донесе стварче кои што ветиот да се донесе. Собиру добри, луѓе да се сите се познати и се познаваат и многу добри. Празнува, начинот на празнување, како започнува? Начинот на празнување тука, со отворање црквата се бајле, палење луѓе да свеќе палат, попот ќе дојде ќе си очита молитвата, и после молитва има лицитација, луѓе да кој како што си има потреба, ќе седи и си ида дома. Мислам, се враќа дома. Гости кои што има пријатели, ќе му дојдат, така. Како оди традицијата година на година? Дали е помасовно прифаќаат ли младите? Сега, времето како што иде, се уназад едно 30 години, повише млади да тука, него по возрастни. Да, тоа. Кои се едни планови, дали се планира нешто еве? Одека манастирски комплекс или пак? Кај манастир да. Одека сега планираме, сакаме да правиме една поета за луѓе кои ќе дојдат, да има да седнат селото да им дава ручек, да не идат по куќи, да биде собирано во едно место. Местноста околу црквата нуди можност да се помине еден ден во природа. Во Теново дене се збираат сите, а пред се младите, некои со друштва скара и добра музика, а други пак радувајќи му се на богатиот панаѓур.